Денеска е 7 април 2012 година, ден Благовец. На денешен ден пред точно 68 години, во нерамноправна борба со бугарскиот окупатор и домашните предавници, херојски загинаа народните херои Чиро Крстев Атанасовски Страшо и Димче Мирчев Апостол. По тој повод, на нивниот споменик во близина на Друштвото за гимнастички спортови Партизан, денеска овој ден го одбележаа голем број на почитувачи на нивните дела. На почетокот, краток историски час одржа Томе Ташев од Здружението на борци Кавадарци. По едноминутното молчење во чест на народните херои, свежо цвеќе на споменикот положија претставници на Организацијата на борците од Кавадарци, претставници на Организацијата на борците од Неготино, претставници на местната заедница Киро Крстев, претставници на политичките партии, како и наставници и ученици од Основното училиште Тошо Велко Пепетов. Одбележувањето на 68 годишнината од смртта заврши со кратка културна програма во изведба на учениците од Основното училиште Тошо Велко Пепетов. Учениците подготвија и реферат кој ги опиша во кратки црти животот, делото и смртта на овие двајца револуционери. На крај, во името на Основното училиште Тошо Велко Пепетов се обрати и наставничката по македонски јазик од ова училиште Тимка Стојанова. Традиционално, секоја година делегација на наставници од Основното училиште Тошо Велков Пепетов положуваат цвеќе на спомениците на народните херои Киро Крстев и Димче Мирчев. Исто така, нашето училиште организира скромна, кратка приредба со цел да се одбележи нивното херојско загинување, нели, тие во далечната 1944 година на 7 април храбро ги дале своите животи за драгоцената слобода. Значи, оваа година се навршуваат точно 68 години од нивната смрт. Исто така, оваа традиционално одбележување за нивното херојство и понатаму ќе продолжи.